Учениците на стручните средни училишта Димитар Влахов и Шаип Јусуп се натпреваруваат за да ги покажат нивните способности за кратење и средување на коса. За разлика од нивните врсници кои сакаат да заминат во странство, неколку ученици со кои разговаравме, велат дека сакаат да останат тука и да отворат нивни бизнеси. Është një profesion që mund është me donë komplet privatës edhe e donë ata që e punën. Kisha pas që me hapë biznisin tem, me studiu ma shumë, me bo punën tem që me së mejtë gjithmonë punëtor, ama nëse jam punëtor, e di që kam ja vlejtë. Мотивација та зова работа што сакам да работам е тоа што сме добро подготвени од страната на професорите и менторите што ги имаме што одиме на практична настава, што ни даваат дополнително знаење и енергија за да го работиме тоа што го сакаме. Планирам тука да останам и да го работам тоа што го сакам. Пред се ние имаме пракса во нашето училиште, си имаме часови, ќе останеме тука, ќе бидеме професионални фризери и ќе се отвараме наше студио. Директорката на Димитар Влахов, Јасмина Гудоманова, вели дека максимално се трудат за да ги поттикнат младите да учат во стручните училишта, бидејќи како што вели, има недостиг на работна сила во областта на фризерството. Но она со што се соочуваме ние како училиште, средно стручно училиште, е дефицит на кадарот. Тоа ни го кажуваат и работодавачите, односно бизнис заедницата, бидејќи постојано се во потрага по работна сила. Значи, недостигот на работна сила се чувствува. Во однос на заинтересираност на учениците за образовниот профил фризер, се трудиме последниве години да го вратиме назад, односно да ги вратиме назад учениците кои што сепак изразуваат една желба да покажат креативност во своето занимање. Извршниот директор на Комората на занаетчии Анета Атанасовска вели дека е за жалење фактот што секој млад кој дипломира заминува во странство. Дефинитивно најголем проблем во сегашноста е миграцијата и заминувањето во странство. Голем дел од учениците кои што завршуваат средно, стручно или друго средно, патот го гледаат надвор од границите од нашава земја. Со овие настани кои што ги организираме заедно со фризерска секција Скопје, со нашите членови, сакаме да ги мотивираме децата да се вклучат во пазарот на трудот во нашата држава, да си најдат вработување или да се само вработат со што ќе си обезбедат својата иднина. Младите од стручните училишта, освен теорија, завршуваат и пракса на различни места. Инаку невработеността во последното три месечи минатата година била 14%. Од активното население во Македонија, над 112.000 граѓани се водат како невработени.